Со музика, песни и ора и богата трпеза наспроти празникот и со посна трпеза на самиот ден Илинден, кај Дабот во селото Бели достојно беше одбележан празникот посветен на светиот пророк Илија, кој што се слави на 2 август. Светиот пророк Илија е заштитник на селото Бели и на овој ден со години наназад се слави Илинден. Се подготвува вечера со јагниња наспроти празникот, а за 2 август, бидејќи беше посно, се подготвуваше посна трпеза. Луѓето тука велат дека ова место не е посетено само на празникот Илинден, туку постојано има верници и народ од сите краеви на земјата. Затоа би било потребно, ако е можно, да се изгради конак за преспивање, како и конечно да се заштити седумвековниот даб по кој и локалитетот го носи името. Седумвековниот даб доживеал многу промени во седумте века постоење. За да се заштити од натамошно пропаѓање дрвото, кое е заштитен споменик на природата, било одлучено оштетувањето да се санира, затоа бил реставриран и дупката била затворена. Големите, тешки и стари гранки кои се слегнале речиси до земјата се потпираат со дрвени столбови, како и самото стебло. За жал, пред 3 години повторно го удри гром. Оттогаш е изложен на целосна ерозија. Инаку, местото е уредено и околу дабот се засадени нови дрвца. Има фонтана, клупи и маси, летниковци, кујна. Вечерта наспроти празникот, како што и се очекуваше, имаше голем број верници на овој локалитет, каде што со музика и ора и на самиот празник со света литургија беше одбележан празникот посветен на светиот пророк Илија.